Кучињата бездомници го окупираа Гостивар. Ги има на секој чекор, но за разлика од претходно, кучињата во овој период се агресивни и често напаѓаат. Директорот на јавното комунално претпријатие Мемедали Џафери вели дека ова е феномен и дека нема информации од каде овие скитници се појавуваат. Немам ова сознанија од каде е тој зголемен прилив на кучиња, број на кучиња во градот Гостивар. Меѓутим, ние се трудиме, значи, секогаш да ги надминеме тие со тоа што ги фаќаме и ги транспортираме во подалечени делови од градот. Бидејќи со закон е тоа забрането повеќе како што било да се убиват кучињата, ние сме принудени да се придржуваме кон тој закон. Џафери тврди дека акцијата за нивно отстранување е во континуитет и дека истите се депортираат во подалечните делови од градот. Се работи со лица вработени кај нас што се во редовен работен однос и тие го вршат таа служба. На кој начин? Со тоа што ги собираат кучињата скитници во Гостивар, ги фаќаат и ги транспортираат малку во подалечни делови на градот, со тоа да ги оддалечиме од територијата внатре во градот Гостивар. Општината нема доволно средства за отворање на шинтер станица, иако идеја имаше уште во 2008-та. Разгледуваме можна локација каде да го изградиме тој стационар, бидејќи се работи за една инвестиција, сериозна инвестиција, каде што треба навистина да обезбедиме и финансиски средства за да го реализираме тој проект. Кучињата скитници само во јануари предизвикаа неколку сообраќајни незгоди на автопатот Гостивар-Тетово, кои за среќа поминаа само со материјална штета. Една од причините за присуството на кучињата скитници на автопатот е оштетената заштитна ограда на одделни места.